20-годишниот Мартин Стефанов успеа меѓу дваесетмината момчиња кои скокаа во водите на Виничка река да го фати крстот за прв пат. По Светиот крст скока пети пат досега и годинава му се исполни желбата да отиде во негови раце. Па, очекував пети пат веќе. За најсреќниот следуваа награди од градоначалникот Дончев, лаптоп компјутер и од Виничкиот храм сребрено синџирче. Оваа година на најсреќниот, на најхрабриот Мартин Стефанов од Виница, на неговото семејство, на сите граѓани на општина Виница, сакам да им посакам многу здравје, среќа и успех во оваа година. И оваа година општина Виница традиционално на најхрабриот, најсреќниот доделува награда. Овој пат тоа е лаптоп компјутер. Стефанов го доби благословот и од свештеникот од Виничкиот храм Свети Архангел Михаил. Здравје, среќа и напредие во животот, а за она што си се фрлил, нека те прати најповеќе среќа и здравје да имаш. Честито и благословено за навек. Амин. За големиот христијански празник Богојавление Водици, виничани и годинава на местото викано Ширината се собраа во голем број да го проследат настанот. Инаку, голема радост годинава за Виница е што виничанец го фати крстот во Скопје. Станува збор за 22-годишниот Душан Чимев, кој меѓу 120 учесници успеа да го фати крстот во водите на реката Вардар. Тој пред две години го фати во родната Виница.